Најавувам дека Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и владата започнуваат со кампања „Гласот кој што го слушаме, македонско најдобро“. Нашата цел е во следниот период два големи тима да посетат повеќе од 30 општини во Република Македонија, додека шест помали тимови ќе посетат над 120 населени места. Овие средби ќе се одржуваат секоја среда и сабота како големи тимови, а во текот на петокот ќе се одржат помали тимови со директни средби со земјоделците низ населените места. Малите тимови ќе ги предводат Даниела Иротова како директорка на Платежната агенција, Филип Филиповски, директор на АД Водостопанство, Васе Анекиев, директор на Државниот инспекторат за земјоделство, Оливер Миланов, директор на Агенцијата за храна и ветеринарство, Здравко Трајанов, директор на јавното претпријатие Национални шуми и нормално јас како министер ќе предводам еден тим. Во овие тимови ќе учествуваат и останатите директори кои што постојат во секторот, а тоа се Управата за водостопанство, Управата за хидрометеоролошки работи, Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството, Државната фитосанитарна лабораторија и фитосанитарната управа. Нормално, со кои што се соочуваат македонските земјоделци, ќе се слушнат нивните предлози и идеи, но ќе се презентираат и политиките и мерките за поддршка на македонското земјоделство, производството и сето она што е сработено изминативе речиси 2 години мандат на владата. Преку ова покажуваме и докажуваме дека земјоделците не се само производители, туку тие се и двигатели на руралниот развој, чувари на традицијата и клучен фактор за стабилноста на домашниот пазар за производство на храна.